Летните дождови во неколку наврати, но и намалените вкупни работни површини се основната причина што прилепските земјоделци водокорисници на услугите на водостопанство до крајот на сезоната не треба да стравуваат од недостиг на вода за наводнување. Како ретко која сезона, годинава временските прилики обезбедија оптимален капацитет на најголемата хидроакумулација. Акумулацијата би ја задоволила целосно сезоната. Моментално имаме околу 3 милиони кубни метри вода, така да нема да имаме никаков проблем со вода до крајот на сезоната. Обично август месец бил критичен месец, меѓутоа оваа година добро стоиме со вода, бидејќи имаше дожд во август месец, нема да биде никаков проблем. Барем засега Прилепската подружница не планира рестрикции во наводнувањето, а согласно потребите двосменско е напојувањето од хидросистемот. Сепак оттаму апелираат на рационално користење на водата, која треба да стигне до сите корисни земјоделски површини. Работењето на луѓето е двосменско. Знаете, некогаш воведувавме и трета смена, кога имаше потреба од поактивно наводнување, меѓутоа сега е се уште во две смени работењето, така да вода за наводнување има до покасните вечерни часови и наутро негде од полнењето на системот го полниме од кај 4 или 5 утрото, така да после 7 може да наводнуваат луѓето. Воедно, земјоделците водокорисници до крајот на декември треба да ги подмират сметките за наводнување, со што ќе избегнат проблеми околу исплатата на субвенциите. Оваа година, тој е како измена, да речем, од претходните години, е луѓето да ги подмират своите трошоци спрема Прилепско поле заклучно со 31.12, бидејќи за субвенциите списоци ќе бидат испратени веднаш после 31.12 и потребно е за да немаме проблеми, да бидат исплатени заклучно со 31.12.2016 година за тековната 2016 година. Иако бројот на договори и годинава изнесува околу 3000, велат од Прилепската подружница, карактеристично е тоа што земјоделските површини континуирано се напуштаат. Ако само пред неколку години Прилепскиот хидросистем наводнувал околу 1300 хектари, од кои 95% под тутун, годинава според договорите офатени се 900 хектари, што е значително намалување во споредба со порано.